Без Македонија и македонците нема мир и стабилност на Балканот, а само обединети ќе останаме центарот на Европа и ќе го добиеме правото на своето име, порача од Матицата на Иселеници. Отфрламе заедничко македонско-бугарско чествување на исти датуми, настани и личности, затоа што Македонија не е Бугарија. Се додека официјална Софија тврди дека македонците во Бугарија се бугари, а антимакедонизмот е државна стратегија во Бугарија, таа не води кон добро соседската политика кон Македонија. Отфрламе заедничко македонско-бугарско чествување на 2 август на Илинден, бидејќи тоа е ден на државноста на Македонија, а не бугарско востание во Македонија. 2 август е бугарски национален празник. Еден од најголемите примери за таква сплотеност на нашиот народ е токму Илинденското востание од 2 август 1903 година. Цитирајќи го Гоце Делчев, повика да се исполни аманетот. Јас го разбирам светот единствено како поле на културен натпревар меѓу народите. Овие се зборовите на познатиот Гоце Делчев, македонски револуционер и борец за слобода, кој пред 111 години ја прескажи днината на денешна независна и самостојна Македонија. На кого и да му кажев за Македонија, сите ме гледа и прашуваат во Африка, во Америка. Мислам,